Почитувани медиуми, пред се почитувани собственици и вработени во компанијата Метро, почитуван министер Николовски, директор на агенцијата Бачовски, изминатава година беше полна со предизвици. Економијата се уште не беше заздравена од пандемијата со COVID-19, се случи уште една криза со цената на енергенсите. На кризи од вакви размери секогаш се на удар најранливите, но владата не дозволи ниту еден граѓанин, ниту една компанија да се справува со предизвиците сама. Со антикризните мерки ги ублаживме последиците од економската и енергетската криза, помогнавме со цената на струјата и со цената на храната, ги помогнавме пензионерите, ги помогнавме ранливите категории на граѓани, училиштата, болниците и компаниите. Светот не само што се соочуваше со предизвици за енергенси, туку се соочуваше и со предизвици за храна. За едно општество да функционира, два клучни сегменти се подеднакво важни, а тоа е енергијата и земјоделството. Земјоделството е стратешка гранка на секоја економија и затоа нам како влада не само што ни е обврска да го помогнеме, туку овде очекувањата се уште поголеми, а тоа е искористување на потенцијалите, развивање на производството, зголемување на извозот на храна, посебно во услови на криза, кои што се поважни од било кога. Во водење држава не постојат импровизации. Дали станува збор за владини стратегии, модел за субвенции, искористување на европски фондови, овде не може да се импровизира. Не може да се однесуваме неодговорно и без стратегија. Овде мора да бидеме неколку чекори напред, доколку и мислиме добро на граѓаните и доколку мислиме добро на целиот развој на државата. Владата која ја предводам многу сериозно пристапи кон ИПАРД програмата, затоа што веруваме во потенцијалот на земјоделците, затоа што за нас секоја педа од државата е подеднакво важна да се развива, затоа што секој граѓанин без разлика дали живее во урбана или во рурална средина, заслужува подеднаква можност за квалитет на живот. Од земја која не ги искористуваше парите од европските фондови и ги враќаше назад во Европската унија, Северна Македонија ја направивме земја лидер во искористувањето на средствата од ИПАРД програмата. Кој било град или село во државата да посетите, скоро секаде ќе не идете на табла дека некој проект е реализиран со помош на средства од програмата ИПАРД. За нас е многу важно што сето тоа го гледаат нашите пријатели од Европската унија и од меѓународната заедница, ја добиваме нивната поддршка кон градење на економски силна и профитабилна земја, конкурентна на меѓународен план. Успешната реализација на ИПАРД 2 програмата ни донесе уште повеќе пари. Европската комисија донесе одлука за зголемување на средствата наменети за Северна Македонија за 62% со новата ИПАРД 3 програма. Во ИПАРД 2 програмата Европската унија за Северна Македонија издвои 60 милиони евра, а за ИПАРД 3 Европската унија издвои 97 милиони евра. Тоа се неповратни пари, тоа не е задолжување на нашите граѓани, тие пари на Европската унија не треба да ги вратиме. Овие средства, како што покажавме и досега, ќе ги насочиме кон примерно земјоделско производство, преработка на земјоделски производи, развој на различни деловни активности поврзани со овој сектор во руралните средини, како инвестиции за производство на прехрамбени производи, како инвестиции за текстил, преработка на дрво, дестилати, изработка на хотели, градинки, домови за стари лица и така натаму. Се со цел и руралните средини во државата да се развиваат на ниво на кое што се развиваат и урбаните средини. Заедно со конфинансирањето од државата и апликантите, вкупната вредност на програмата ИПАРД 3 достигнува 210 милиони евра, средства наменети за инвестиции во следните 7 години. За уште поголем интерес и реализација на новата ИПАРД 3 програма, предвидуваме и можност за аванс на исплата на 50% од финансиската поддршка преку оваа програма. Јас сум човек кој што сака да сведочи за успешни бизниси, стратегии, иновативност, посветена работа, да сведочи на напредок, на успешно менаџирање, на развој, на нови бизнис идеи. Денеска сум во посета на две компании кои се незаменливи
во работата која што ја извршуваат. Тие успеале да ги искористат средствата од ИПАРД програмата и да го развијат и да го унапредат својот бизнис. Компанијата Метро, каде денес се наоѓаме, која се занимава со трговија на мало и големо и со производи од свежа и замрзната риба, како и купување, складирање и продажба на овошје и зеленчук, изминатите 5 години значително работи на проширување на асортиманот и партнерската мрежа во околните држави со цел да го зголеми извозот на нивните производи. За истиот овој период, компанијата неколкократно го има зголемено извозот во регионот. Оваа семејна компанија денес има 77 вработени и нејзиниот раст и развој многу значи за економијата на нашата држава. Мојата следна дестинација денес ќе биде уште една компанија со визија како да се искористат програмите на ИПАРД, компанијата 4Lady, која се занимава со производство на текстилни производи, пред се на чорапи, кои започнале проект за развој, иновација и трансформација на бизнис моделот од линеарен во циркуларен. Машините кои ги обезбедиле и двете компании преку ИПАРД програмата го зголемуваат капацитетот и квалитетот на нивното производство и имаат дополнителен импакт во производствениот процес, односно ја изфрлуваат од употреба пластиката и користат енергетски ефикасни машини и заштедуваат енергија. Владата прави се за европските пазари повеќе да не се недостижни за нашите компании. Со мерките и стратегиите кои ги спроведуваме, создаваме услови европските земји да се потенцијал за создавање нови партнерства со компаниите од нашата држава. Така вложуваме во економскиот раст, така ја правиме конкурентна и работната сила од нашата земја. Тука во Метро, со ИПАРД програмата, се инсталирани машини без кои не би можел да се замисли извозот на голем број прехранбени производи произведени во нашата држава, меѓутоа и пакување и извоз на други производи кои се увезуваат од странство, кои што тука се преработуваат, се пакуваат и се извезуваат во околните и во европските земји. На тој начин правиме младите кои работат во нашите домашни компании, нивното знаење, креативност, стручност и експертиза да биде препознаено и ценето на меѓународните пазари. Ви благодарам.